На некаде околу 260 милиони денари инвестиции во здравствената инфраструктура и во опрема во болницата во Охрид, со што болницата во Охрид ќе може да биде не само еден регионален центар во Македонија, него веројатно со овие стандарди кои што сега ги поставуваме со новиот објект, со новата опрема и со засилувањето со кадар кое што планираме да го направиме, треба да ги надмине границите на Македонија и да се отвори и кон соседните држави, особено кон Албанија, можеби во еден дел и кон Косово. Никогаш кога прибегнуваме кон казни или кон некои санкции, тоа не го правиме за да, не знам, задоволиме некое его или без никаква причина. Тоа секогаш е последица на некоја грешка која што е направена или на некој начин на функционирање кој што е неприфатлив за нас како здравствена администрација. Така да секогаш кога ние како министерство или јас како министер ќе увидиме дека некаде има сериозни проблеми, а по нашите укажувања тие проблеми не се надминуваат и, би рекол, се тера по старо, онака народски кажано, тогаш ќе прибегнеме кон такви санкции.